И покрај убедувањата дека со чести огласи и добро управување ќе можат целосно да се искористат парите од ИПАРД програмата, Штипскиот аграр со последниот конкурс дефинитивно остана ускратен за 3 милиони евра. До крајот на оваа тековна година припадниците на овој сектор немаат никакви шанси за добивање на средства од Европската Унија. Надлежните во Агенцијата за рурален развој за М-нет денес изјавија дека од аплицираните 214 земјоделци во Штип, само на 23 им е дадено зелено светло за последниот оглас. По една деценија присуство, можност за подобрување на работата на засегнатите во секторот аграр, ИПАРД порано од предвиденото ја напушти територијата на државата. До крајот на оваа година овоштарите и преработувачката дејност нема да имаат можност ниту преку онлайн комуникација да учествуваат на воспоставениот систем на мониторинг и отчет во имплементирањето. Ова е само уште една потврда дека штипските земјоделци по кој знае кој пат, наместо модернизација на сопственото производство, поради недоволна ангажираност и неследење на правилата на игра, ќе продолжат да тапкаат во место. Дефинитивно се дефокусира и финансиското јакнење за модернизација на примарното производство, велат од агенцијата, каде веќе нема дилема околу прашањето дали ќе се повлечат сите пари од ИПАРД кои се на располагање на Република Северна Македонија до крајот на 2020 година. Децидноста на засегнатите од пропаднатата финансиска помош преку кофинансирање се базира на информацијата од европските фондови, во која јасно се прецизира дека до крајот на оваа година, поради пандемијата, ќе се елиминираат сите планирани финансиски донации.